После поланскиот тесен резултат, битката за тронот заврши. Тесла повеќе не е најголем производител на електрични возила во светот. Според податоците кои ги објавија двете компании, Кинезите во текот на 2025-та имаат пласирано 2,26 милиони единици, што е пораст од 28% во однос на претходната година. Тесла пак во исто време забележа пад од 9% и заврши со 1,64 милиони. Овие бројки за компанијата на Илон Маск звучат уште полошо ако се знае дека после повеќе од деценија постојан раст, тие две години по ред опаѓаат. Успехот на BYD се базира на далеку пошироката понуда која ги опфаќа и ценовно поприфатливите сегменти, што директно влијае и на зголемувањето на извозот. Во 2024-та разликата во продажбата на електрични возила помеѓу Тесла и BYD изнесуваше само 11.000 примероци.